Денеска сме во Струга и во Струшко и навистина не радува големата поддршка која добивме и овде, во Лабуниште. Сите граѓани, низ цела Македонија, низ цела изборна единица 5 ја праќаат истата порака. Дека сакаат општество во кое сите сме еднакви, во кој што државата е солидарна и хумана кон сите луѓе и во кој што заедништвото е поголемо од поделбите. Ние имаме план како да направиме живот да е подобар во Република Македонија. Имаме план според кој ќе ги поддржиме домашните предпријатија за да тие создаваат нови работни места и за да обезбедуваат повисоки плати во нашата држава. На тој начин платите, стандардот ќе расте, на тој начин ќе растат и пензиите и на тој начин и младите и возрастните ќе одлучат да останат овде, а не да заминуваат.